21 година се поклонуваме на банкина. Две децении нема достоинствено спомен обележие за загинатите борци кај местноста Карпалак, кои животите ги загубија во 2001 година. Вака борците учесници и представници од Сдруженијата на воени ветерани реагираа на денешното одбележување на годишнината од трагичниот настан. Еве не по 20 пат. Како да стам во 2003. 2003 беше вака и денеска 2022 е вака. Се поклонуваме на банкина, се поклонуваме на нешто кое не постои. За жал, пред малку исполна, сега се повторам, живееме во држава каде ја водат глуви. Глуви во однос на проблемите на учесниците од 2001 година. Ние имавме еден куп барања, но за жал, се речам во наводници, сите барања ни се остварија. Веќе не бараме ништо. Јас сум 66 години, 20 години поминаја. Децата кои ни беа 20 години, 2001, се мажи со деца. Не ни треба сега ни образование, ни вработување, не ни треба ни стано, не ни треба ништо. Ние сме презадоволни од ова држава што го направи за нас. За сметка на тоа, ако се опулиме од другата страна, она што се случува е просто. Значи, ние сме омаловажени, понижени, обесчестени. Ние сме тие кои за жал застанаја, за жал да ја бранат Република Македонија и завршивме како последни луѓе во државата. Е, опулете се. Но што личи? Дали ли ова личи некако спомен обележи? Страмота. Војните ветерани се разочарани од односот на државата кон нив. Ние сме класа на народ кај што сме најподценети. Додека бевме на ратиште, бевме многу добри. Повреден сум во Радуша. Има луѓе што останаве инвалиди. Пред 3-4 години што ги имавме привилегиите за здравствени ги укинава. Друго, што би ви кажал, најпоследно што беше најтрагично, сега во Крушево за 2 август кога бевме во протокол од влада, како Сдруженије на војни ветерани и војни инвалиди Братство, бевме представени како Сдруженије на граѓани. А имавме дојдено гости од збратимени сме со Сдруженије од Земун, од Србија, беа и они дојдоа на чествувањето на Илинден, тоа беше жива срамота. Не знам толку македонец да го понижува, тоа беше претериска. Го нема ова никаде. Цвеќе на местото на настанот положија повеќе делегации на здруженија, организации и политички партии, како и семејствата на загинатите. На денешен ден во 2001 година на патот Скопје-Тетово, во близина на селото Групчин кај местноста Карпалак, беше нападнат конвој на армијата на Република Македонија, при што беа убиени 10 припадници: Сашо Китановски, Нане Наумовски, Бранко Секуловски, Марко Деспотовски, Ердован Шабановски, Љубе Грујовски, Дарко Велјановски, Веби Рушитовски, Горан Миновски и Пеце Секуловски.